Обвинетиот Маријан Човелев од Добрејци по втор пат седна на обвинителна клупа. Во Основниот суд во Струмица против него почна главната расправа за убиство на 62-годишниот АМ, извршено на 9 октомври 2018 година. За обвинетиот ова е втор пат да се товари за убиство. Од обвинителството велат дека постои сличност во начинот на кој се извршени делата за кои го товарат. Двете убиства се извршени на идентичен начин, со исто малокалибарско оружје 5,6 милиметри. Двете тела, и првото и во овој случај, се завиткани со стреч фолија. Првото е ставено во метално буре, кое исто така е завиткано со стреч фолија. Второто во овој случај е ставено во метален резервоар, завиткано во фолија и двете се фрлени во езерото Турија. И мотивот за убиството, обвинителството смета дека е исти, значи материјална корист. Обвинетиот Велев децидно го демантира делото за кое се товари и смета дека е невин, рече во телефонски разговор за ТВ канал ВИС неговиот адвокат Зоран Молчанов. Молчанов смета дека во досегашниот тек од постапката не се изведени докази кои директно наведуваат дека извршител на делото е неговиот клиент. Второто судење против Велев продолжува неделава. Тој во моментов издржува 20-годишна казна затвор за убиство на струмичанецот Ристо Илјашев, кој беше убиен во мај минатата година.